да најавиме овој новогодишен концерт на студентите од Етно Каролонија и Катедрата за джез студии кои ше учат традиционални инструменти. Голем дел од нив се почетници и тоа времето покажува дека овие инструменти веќе во иднина ќе се изучуваат најповеќе во средните музички училишта, во нижите музички училишта и на факултетите. Бидите оние наши традиционални учители, од кои што јас учев и некои од постарите генерации, веќе ги нема за жал, веќе нема инструменталисти на гајди, на кавали, на тамбури по селата, многу малку. И за тоа и на вас, вие што сте помлади тука, ви препорачувам да си да се потрудите во местото на живење да пронајдете некој кој што свири или пее и од него дан учите некоја мелодија вокална, инструментална, да знаете дека тоа ќе биде голема придобивка и понатаму во животот ќе можете да го имплементирате. Thank you.
благодариме за вниманието и да ви посакаме убави новогодишни празници, Божични празници. Thank you.